Денеска присуствуваме на завршната активност од еден мощен корисен проект насловен «Обштински политики за зголемен опфат и инклузија во образовниот систем на деца со надмината возраст кои се надвор од училиштата во Обштина Струмица», а за чија реализација Обштина Струмица доби грант од Детската фондација «Песталоци». Како резултат на целокупниот проект, од кој произлегува обштинските политики на Обштина Струмица за поддршка на оваа категорија на деца, 20-тина од нив веќе се вклучени во редовниот воспитно-образовен процес. А пред тоа или не биле воопшто вклучени во редовната настава, или од друга причина го имаат напуштено училиштето. Обштинските политики беа промовирани во 5 основни училишта, од кои 2 во градот, а 3 во населените места. А обштинските услуги кои произлегуваат од истите се следниве. Обезбедување училишен прибор на почетокот на секоја учебна година за учениците од социјален ризик, од 1 до 9 одделение. Обезбедување училишни униформи за учениците од 1 одделение. Обезбедување еднократна парична помош во износ од 2000 денари за родители, старатели, жители на Обштина Струмица, кои за прв пат ги запишуваат нивните деца во прво одделение во учебната 2022-2023 година. Обезбедување стипендии за 20 деца со надмината возраст во износ од 1000 денари месечно во време трајање од 9 месеци во една учебна година, како и организирање на подготвителни часови по македонски јазик за учениците со друг мајчин јазик во рамки на основните училишта. Инаку, денешнава завршна активност од проектот се состои од цртање на тема «Јас имам сон», а се реализира во соработка со Домот за деца и млади Благо Јанков Мучето. По завршување на оваа активност, децата ќе ја посетат нашата преубава Струмичка библиотека. Поаѓајќи од премисата дека децата се нашето најголемо богатство, сакам да истакнам дека и покрај завршувањето на овој проект, Обштина Струмица ќе продолжи со своите активности за максимална поддршка, како на овие деца, така и за сите останати ученици во Обштина Струмица. Ви благодарам.